Председателе, почитувани колеги, иако и овој закон, како и останатите, е усогласување на со Законот за прекршоци и Законот за инспекцијски надзор, бидејќи спаѓа во оние закони кои што многу ретко ги отвараме како законодавен дом, сметав и ценев дека треба да кажеме нешто повеќе по однос на волонтерството, затоа што волонтерството во една држава е практично огромен потенцијал за истата, како за јавните институции, така и за невладини организации. Може би во јавноста малку е препознаен поменот на волонтерството, може би ние како законодавен дом треба малку да се позанимаваме повеќе со ова законско решение во иднина, како да ги натераме младите луѓе, па и не само младите, и оние кои што имаат желба да се занимаваат со волонтерството, да пристапат кон истото. Како што кажав, тоа е огромен потенцијал, особено се гледа во невладините организации, го има јавните институции. До 2007 година не беше регулирано со законско решение. Од 2007 година наваму е регулирано. До тогаш не беше признаено од широката јавност, бидејќи немаше соодветна правна рамка, па се поистоветуваше со одреден на приправнички стаж и натаму, а волонтерството не се препознаваше како доброволно давање на сопствени услуги и на сопствено време и интелект. Така да со законското решение одредбите велат дека може да се однесува за лица од 15 до 18 години, соодветно се применува на малолетни лица кои волонтираат, а организатори на волонтерска работа секако можат да бидат здружение на граѓани, фондации, државни јавни установи, верски заедници, единици на локална самоуправа и така натаму. Колку ги интересира оние кои што сакаат да се занимаваат со волонтерство, секогаш би прашале што подразбира под однос на нивните права и заштита на нормално и на правата и на личните податоци, сето тоа е регулирано во законот, но наместоците се исто така во ово законско решение опфатени на доместок на трошоци за храна, трошоци за превоз од местото на волонтирање се исплаќа во висина од 15% prosečната месечна плата во Република Македонија, исплатена за претходната година, а трошоците за службени патувања и трошоци за обука се исплаќаат во иста висина како за вработените кои организираат како организатор на волонтерската работа. И сега организаторот е должен, што е должен да обезбеди, значи да му ги обезбеди сите услови и други услови. Сето ова е наведено во законското решение и како такво постои, мислам дека од 2007, доколку сум грешка ќе може да ме коригира, но која беше мојата поента за да говорам по однос на ова законско решение, имено во пандемијава сите сме сведоци да недостасуваат човечки ресурси, особено во здравствените капацитети. Западноевропските држави, особено Соединетите Американски држави, ваквиот начин на давање на услуги од страна на волонтерите го имаат регулирано, па ние не мора да гледаме, значи, може да ги примениме во иднина, говорам, да ги примениме таквите начини, ќе потенцирам успешно применување на давање на волонтерски услуги, најблиску ни е Словенија. Ова го говорам од искуство, особено во делот и на образование и на здравство. Неколку пати ова го имам говорено и на Комисија за образование, и на Комисија за социјална политика, а сега го говорам за да поттикнам размислување на сите нас колеги тука како законодавен дом, како би можеле таквото законско решение кое што го има, мислам дека уште го има во Република Словенија, треба да провериме да видиме како се организира начинот на волонтирање во оваа држава. Искуствено, како што кажав, и во училишта, како учениците се организираат, и преку летото, не само во учебната година, тоа е толку многу добро
прецизно направен систем на функционирање, како учениците работат, особено во оние училишта каде што имаат земја, имаат механизација, имаат садници и практично тие училишта се самоодржливи. Тоа верувајте, се од рацете на учениците кои што волонтират, но тоа не е незаконно, напротив, во самото чинам дека тогаш беше во курикулум на Република Словенија во дел образованието, а истите ученици тие волонтираат и во пензионерските домови, волонтираат и во здравствените центри, се разбира со точно прецизирање на давањето на нивните услуги, како и што треба да работат, сигурно не ги работат оние здравствени услуги кои што се наменети за докторите и медицинскиот персонал, но едно законско решение кое што не гледам причина во Република Македонија да не биде спроведено и на тој начин помогнеме и на општеството, и на институциите, но и да го развиеме сензот за волонтерство на младите генерации. Така да во иднина, почитувани колеги, сметам дека ова законско решение може да го надградиме, доколку секако сите политички партии имаме волја и сенс за тоа дека доколку имавме еден таков закон, сега можеби и немаше да имаме еден таков притисок на здравствени институции, можеби од тој список на волонтери, можеби дел од нив ќе се пријавеа и така натаму. Значи, говорам за едно иство кое што не е така далеку во Република Словенија, кое што многу добро се менува и сметам дека и нема причини во Република Македонија ние истото да не го донесеме како законодавен дом, но истото и да се спроведува. Верувајте, многу успешно, видов убави примери, успешни примери на волонтирање. Особено кај нас волонтирањето е повеќе препознаено во невладините организации, во граѓански сектор, но и текако ова може да биде овој потенцијал на државата може да биде искористен во оваа намена која што ви ја кажав. Имаме добри релации со парламентарната група, започнавме со парламентарната група за соработка во Република Словенија. Разговаравме минатиот пат за соработка во повеќе области, како што се образование, здравство, земјоделие, така да сметам дека во иднина со колегите од Република Словенија можеме да поработиме и на вакви добри практики кои што можат да бидат спроведени и донесени во Република Македонија. Ви благодарам. Благодарам, бидејќи исцрпена листа на пријавени за збор, констатирам дека општиот претрес по предлогот на законот е завршен.